Сега има еден друг тренд, што е претежно скем во многу лаборатории, тоа е голем тренд, огромно перење на пари. Го гледам секојдневно и сакам да направам една мини кампања на Инстаграм за тоа. Тоа е баш тие диети на база на крвна група со интолеранци. Го има во нашите лаборатории, може си слушнал, тест за интолеранција. Што им прават? Им зимаат крв, им праќаат после резултати. Ти си интолерантен на тоа, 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 ради тоа не можеш да ослабеш. Им продаваат диети на база на тие подточки, елементи на кои што се тие, намирници на кои што се тие. Да, сум го слушал тоа поодамна, дека постои тоа. Моментално тоа е машинерија невидена. Значи, едно скенирање може да е од 100 до 200 евра и редици се чекаат за да направиш тест. Тоа го гледам секојдневно и ми е криво што луѓето така лесно ги даваат парите во погрешен систем. И ниеден од нив нема резултати. Они се базираат на тоа, аха, ти смета лешник, што може да е вистина. Они да видат дека лешникот ти смета, сојата ти смета, пример, и глутенот. Да кажеме дека е вистина, дека тоа не е скем. Меѓутоа, дека ти ќе ослабеш ако елиминираш лешник или фстак, такво нешто не постои.